СДСМ никако да разбере и никако да почне да се однесува сериозно кога се зборува за очигледни и лесно проверливи информации, реагираа денес пратениците Стефановска и Котевски, заменето на делната пресконференција на Менде Диневски, кој рече дека битола е на маргините на буџетското планирање на владата. Никако да се ослободат од своите паушални оценки, од ефтини кокетирања на кои одавна веќе никој не реагира. Затоа сум сигурна, а свесни се и самите тие, губитници на три изборни циклуси поред. Стефановска вели дека предлага проекти кои ќе носат пари, а не само за да се бројат. И само за пример ќе кажам, поднесен е аманман со кој што се бара да се поправи регионалниот водовод на Меджитлија. А Меджитлија веќе е завршен водоводот и тоа е веќе завршена работа. Значи, Весна Бендевска и Менде Диневски поднесуваат аманмани на веќе завршени работи. Тоа говори дека тие не се во тек и воопшто не се движат во средините на местата каде што поднесувале аманмани или не се движат со граѓаните. Наброја дел од проектите за кои имаат излобирано. Финансирање на реконструкција на влезот од страната на Прилеп во вредност од 90 милиони денари. Проект вреден над 1 милион евра. Финансирање на електрификацијата и инфраструктурата во индустријската зона Жабени во вредност од 80 милиони денари. Проект над 1 милион евра. Изградба на 458 социјални станови, од кои две згради се во фаза на изградба. Вредноста на оваа инвестиција е 10 милиони евра. Само да подсетиме дека од комунали во општина Битола ќе се слеат над 1 милион евра. Пред неколку дена во Скопје присуствував на подпишување на договор на ЕЛЕМ со руска компанија, која ќе има задача да изврши модернизација на трите термоблокови во рек Битола. Инвестиција вредна 56 милиони евра. Котевски објасни зошто не поднесува аманмани на буџетот. Затоа што јас и колешката Стефановска работиме како тим во координација со градоначалникот на општина Битола. Имаме редовни состаноци со министрите во владата на Република Македонија, со премиерот. Ги дефинираме приоритетите, се договараме кои проекти ќе бидат финансирани оваа година, а кои наредната година. И во таа насока граѓаните на Битола се свесни дека Битола во изминативе години од 2006 година наваму доживува економски, инфраструктурен, културен развој. Упатија прашање до пратениците од СДСМ дали во периодот од 2002 до 2005 година имало финансирано проекти од над 1 милион евра.